Значи, ние информираме јавноста за нашите дела, што сме ги направиле и она што сме го направиле досега, и она што го правиме и ќе го направиме. И тоа во контекст на тоа што од тоа може да се што тоа може да искористат граѓаните и фирмите во Република Македонија. Главната наша цел на тоа како што тие го нарекуваат рекламирање е информирање на граѓаните и на фирмите што од нашите дела тие можат да искористат и да добијат, што им овозможуваат новите правила, новите прописи, новите закони. Ние информираме јавноста за реформите кои ги правиме, за нивните права, за поволностите кои ги добиваат, за условите да се вработат, за да земат стипендија. Агитираме за да аплицираат што повеќе за земјоделски субвенции, да се образоваат што повеќе и што поквалитетно. Промовираме државна помош за нив. Го промовираме домашниот туризам кој беше заборавен, а имаме толку многу прекрасни места кои повеќе странци ги посетуваа и се воодушевуваа отколку ние самите. И кој тука може да ни замери? Драги пријатели, ССМ се плаши од рекламите, како што ги нарекуваа, затоа што се плашат од реалноста. Реалноста со која се соочуваат. А таа е дека ние имаме проекти, реформи и дела зад нас. А тие само голо политиканство. Тоа е вистината. Тоа ги плаши нив. И видете сега, пак си најдоа еден добар изговор за да не сработат нешто. Мислеле. Таму една група мисли веќе едно 20 години. Оној устраниот што нарачува следења на нашите членови на партијата, кога бил на функција, нарачувал да се следат нашите членови. Потоа еден друг устриран драматург кој ги отече од странски пари порталите, така наречените невладини и останатите лица, кои 20 години на народот му се продаваат за величини, професори на кои од раѓање им било пишано да станат професори или доктори на клинички, кои морало да бидат доктори на клинички. И не само они, туку и нивните деца и внуци, судии кои морале да имаат природно право да владеат и слични на нив. Е, истите тие си најдоа изговор за тоа зошто веќе народот не им верува и смислиле, наводно, во Македонија има режим. Мора да има некој оправдување, нели? Еве сега, неодамна, како што премалку се кажав, добија едва и 4 градоначалници. И погледнете што се случува. Првиот, пред некој ден, ги извести граѓаните на неговата општина дека има поважна работа во животот отколку да ја води општината. И од цела недела, само еден ден ќе бил во општината. Доволно било тоа. Секретарот на местната заедница ќе ја воде општината. Тоа е отприлика како мене да ми изберете за премиер, а јас да речам еднаш недолно ќе доаѓам на работа, а во меѓувреме некој председател на општински комитет ќе ме заменува 4 години, от јас си имам поважна работа. А до вчера слушавме колку многу ќе бил посветен на општината додека да гласаат за него и да го изберат. И после, јас ќе му бијам крив. Режимот ќе му биде крив по тоа. Вториот, драги пријатели, откако стана градоначалник, еве веќе месец и пол два, единствениот проект кој го направи во општината е што една бандера во која удрило возило и се искривило, ја остранил и ја премостил. И тоа го направи со сите можни медиуми во земјата. Кога ги повика и 20 минути лично ја разледуваше и проучуваше искривената бандера. Што да ви кажам? Во меѓувреме, Косе Трајановски, два булевари и три улици отвори, овој смислил проект разледување на бандера и незино остранување. Браво! Браво! Целото друго преостанато време е посветен на идејата што да сруши од она што преходно се изградило, или пак ја во тек на градба, и да е наполни се разбира општината со партиски војници. Само, што би рекол народот, млатење празна свама.
низ медиумите секој ден и прикажување себе си како жртва на режимот. Политиканство и неработење. Како да народот го избра да им дроби политика секојдневно. Ако по утрото денот се познава, центарци ќе сонуваат бандери во следните 4 години. Третиот, само што победи, објави дека ја чека владата да му ги направи проектите. Па наместо да побара од министерот за труд, тој од министерот за образование побара јавно да му изграде оградинка. Толку знае човекот. А пак четвртиот, оној во Ранковце, него знаеме ни уште како изгледал. А каму ли да му ги видиме проектите? Е, драги мои, и по 4 години овие луѓе ќе излезат и нас ќе не обвинат за нивното неработење и ќе не прогласат за режим. А потоа се разбира ќе го обвинат и народот дека греши. Она што ќе им го порашам е следното. Седнете и сработете нешто. Почитувајте го народот и не го подценувајте. Престанете да бидете арогантни. А не се криите за двупоста дека народот е во право дури и кога греши. Значи, нема да има режим само тие кога ќе бидат на власт. А кога тие не се на власт, тогаш има режим. Се сеќавате, драги пријатели, на 2002 година, кога тогаш мокната, а денес предмет на посмев, невладина Камарила, предводена од Соросовите пари, закупуваше билборди на кои имаше едно чудовиште кое наводно е узурпирало Македонија и кога повикуваа доста е. Време е да му се отсечи главата на тоа чудовиште. За 10 години подоцна да си направат коалиција со главата на тоа наводно чудовиште и да заборават на наменската кампања против тогашната влада за која е историја 100.000 евра. За накрај, да си направат коалиција со ни помалку, ни повеќе тогашниот премиер на таа влада. Тогаш нели имало режим? Па дојде овој со брадата, папата, па немаше режим, сега ние сме и пак има режим, и така натаму, и така натаму. Е, токму затоа никој веќе не им верува во тоа што го говорат, затоа што се прочитани. Ама ете, полни им се устите со плитката теза дека наводно во Македонија имало режим. Е, што режим е тоа да зголеми шплати, например? Да зголеми социјална помош на примателите на социјална помош? Да зголемиш пензии? Да намалиш даноци? Да изградиш десетици и десетици спортски сали? Да реновираш и градиш болници, училишта? Да даваш субвенции за земјоделците? Да ги зголемуваш правата на работниците? Абе, каков режим е тој кој што добива визна либерализација, не можам да разберам. Кај го има тоа во Европа? И конечно, каков режим е тоа што 4 пати поред добива позитивен извештај со препорака од Европската комисија до Европскиот совет да се почнат преговорите со Република Македонија? Затоа што земјата е подготвена, затоа што има подготвено и завршено реформи и подготвеност да ги отпочне финалните преговори за членство во Европската унија и кој ги има исполнето сите услови и стандарди за членство во НАТО. Јака работа смисле овие нашите опоненти. До 12 сабајле никој не им верува во смисленото, а после 12 и они не си веруваат и така секој ден. И еве ги сега демек нови луѓе. Нови луѓе ќе ја воделе партијата. Не знам што е ново во СДСМ. Ама ако добро ме држи сеќавањето, и едниот и другиот се многу одамна во врвот на партијата во еден период и ја водеа партијата, беа на нејзино чело, и двајцата загубија на по 2 избори со нив на чело. Си ги знам ја, стари муштери ми се, и првиот и вториот нов човек. Ново стар. И навистина не знам што е новото кај нив. Дали за ново го сметаа што се откажаа од бранителите? Па и тоа не е ново. Тие и во минатото така ги третираа. Потоа малку
колку за глума променија, и сега се враќаат не на нови, туку на стари позиции. Гледам овој повратникот на позицијата прв човек на партијата, не само од бранителите. Јавно објави дека ги прежелил и Кишево, и Струга. Ама тоа ново е? И порано беше така? Па кој се согласи за територијалната организација за Кичево и Струга да влезат во други граници во кои што влегува и да се случи ова што сега се случува? Едно време малку за промена сменио, сега пак постаро. Толку беше нивната борба по овие прашања, драги мои. Почитувани присутни, јас во минатото, до пред една недава, например, јавно изјавував дека сум многу загрижен за да не се опуштиме. И често опоменував на тоа, затоа што нашиот репер не е и не смее да биде СДСМ. И затоа што имавме дезориентиран противник. Честопати сум кажал и пак ќе кажам дека кога ние ќе паднеме од вас, ќе паднеме од нас самите, не од СДСМ. Затоа, загрижен од тоа, постојано работев на одржување на мобилноста, динамиката на проведувањето на ветеното и висок степен на посветеност во услови на дезориентирана опозиција.